Ало? Да. Миле? Ало, да. Абе, гледам на порталите ова, сградата в Община Център, 15 ката сме направили. Не, то се максимални параметри, няма да би 15 ката. Колко ќе биде? Мислам дека е 3 или 4, 5 или 1 метри квадратни, 3 или 4 максимум можем да правим. Защо сме оставили 15 ката? Не, то се максимални параметри, тоа го оставяхме повеќе, за да бидеќи беше компатибилни на мене, за да може да извади повеќе деловен простор, за да биде по-атрактивна. Сега целокупниот простор е општинска сграда. Добре. И нели рековме дел да биде општинска сграда, дел да биде комерцијален дел. Вадо ми потврди дека 15-ката е направена сграда. И викам, ке изхорести или повика, веројатно ке се изхорести, има, може, теоретски може да се изхорести. Теоретски може, точно. Значи, неговиот дел. А општинската сграда е 3 или 4 ката. Не општинската, за тази па ще 15-ката. Како ќе ја направи барок? Барок сива 15-ката. Не, има проект, можем да прашам колку... И фасадата барок ли ќе биде? Барок, така е ставено. Вие му ја дадовте каква да биде? Не, значи, морате да достави проектот на одобрување. Па ќе ни се качи на глава некој шугав барок да ни достави. Зашто не му ставивте? Какво барок треба да биде? Ама немаме такво. Ако немате, има цветеш кај Владо Тодорович? Се да проверам... Ја немам... Да проверам дали... Самата тендерска документација да биде фасадата. Каква да биде? Фотографија да има. Како вие така ја пуштате? Барок. И он сега има милиарда врсти на барок што ќе ги направи, ќе ја земе најевтината барок. И на глава ќе ни. Не, вака предател, идејното решение, сега не знам во идејното решение сам дали има фасадата, дали стана. Во идејното решение на проектот, значи има идејно решение за проектот, мора да изведува по него. Затоа ви реков да проверам. Идејното решение беше дел... Ај, пушти ми во идејното решение. Дали е прво делот... Дали е делот тендерската и дали може да смени? Делот идејното. Идејното е. Само да проверам дали фасадата... И прати ми фотографија од идејното да видам што е. Ке ви го пратам цело идејно. Како? Цело идејно ке ви го пратам сега, ке ми кажа. Како сакаш? Дали идејното, дали фотографија, се исто ми е. И... А таа шум е 15-ката зграда. Ке ја гради 15-ката? Да проверам со него. Достави нек мјауп, точно имаше предвидено колку е. Не са малку разработка на самиот план и тоа го спрема и се прекрива. Повери, покажи ми. И уште една работа. Оти ако е 15-ката, како барок ќе биде? Не постои барок од 15-ката.